36. dan kako su odicirani građani nova zemlja. Rešija da im kažat na site deka narodat ne smeje da bide ignoriran. 36. dan kako barame od site politički partiji da se otkažat, da je otvornat, da je osudat tiranska da platforma. 36. dan kako povtoruvane ne sakame dvonacionalna, dvojazična Makedonija, tuku multietnička Makedonija, zajednička Makedonija. Za znameto, za himnata, za državni odgrb. Nema debata za imeto na Republika Makedonija. 30. Makedonci, nekogaš vo našata zemlja i vo ova zgrada doagijat luge koji što mislat дека може да ни го свиткаат грбот. Некогаш доаѓаат политичари со своји интереси и своји агенди кои сакаат да не се сретнат со народот и да не го слушнат гласот на народот. Тие политичари, таквите политичари, би сакал да ги поздравиме и малку погласно. Случај кога доаѓаат политичари кои имаат малку повеќе сенс за зборот суверенитет. И таквите политичари кои што не се наметнуваат со своји решенија кои резултираат со наша свитка на кичма заслужуваат поблаг поздрав. Криво седи, право зборувај. Му посакуваме добро дојде на господинот Туск и му посакуваме добро да не види колку сме. Бидејќи ако повторно дојде некој хан, ние можеме да се собереме и во неколку пати поголем број од овој. Се надеваме дека ги слушна нашите пораки и ќе ги пренесе кај неговите колеги во Брисел, од кој дел они сигурно мислат дека лесно може да се справат со нас, иако 36-ти ден поред им гарантираме дека не е така. Ќе продолжиме да им гарантираме, да им покажуваме и докажуваме дека никој не може да ја сака оваа земја повеќе од нас самите. И никој не може да се бори за неа подобро од нас самите. Ќе ги пречекаме како што треба оние другите како што заслужуваат.